идеално гинеколог, во идеални услови, треба да се посети по добивање на првата менструација и таа може посета да е заедно со мајката, да кажеме, кај гинекологот, за да се објаснат основните работи околу кои се превенцијата на, да кажеме, еве, и на инфекциите, меѓутоа и на други состојби кои што можат да се јават, различни типови на редовни, нередовни крварења во менструалниот циклус и така натака. Најчесто се јавуваат пациентките од кога ќе почнат со сексуални односи, значи тогаш некако им се појавува тој момент дека еве почнале со сексуални односи, па треба да се појават на гинеколог и тогаш би требало и да се отпочне со зимање на превентивните, да кажеме, пакети, односно зимање на пап бриз и контрола на ултразвук. Иако тогаш, да кажеме, во таа рана возраст, преваленцата, значи постоењето на, да кажеме, карциномите е многу мала, сепак добро е да се отпочне со време. Гинекологот е не само, да кажем, како момент присутен за само гинеколошкиот преглед, него и на некој начин и советувалиште кај што можат некои прашања кои што дотогаш не им се јасни, да си ги објаснат, да му постават прашање, да добијат одговор од специјализирано стручно лице.